Над 2000 рудари од рудниците Саса, Злетово и Бучим денес го одбележуваат денот на нивната професија. Сите денови на неизвесна и тешка работа секоја година се забораваат токму на овој ден. Као рудар многу значи овој ден и многу години го минеме веќе. 35-6 години сме тука. Задоволни сме. Во Радовиш програмата опфаќаше информирање за резултатите од работењето, инвестициите и подобрување на условите за работа, коктел и забава. А најважниот дел на јавноста им беше соопштен на тематска пресконференција. Все эти годы работы комбината. Во целиот овој период за реконструкција на постоечката опрема и за набавка на нова одвоивме 34 милиони евра. Заедно со синдикалната организација постојано работиме на подобрување на работните услови, од аспект на заштита при работа и обезбедување на соодветна хигиена во рудникот. Боров дол ја завршуваме, практично го завршиме деталните, ги завршиме деталните геолошки истражувања. Веќе ја работиме студија за утврдување на рудните резерви. Треба да се потврдат рудните резерви и ќе дадеме барање за концесија за експлоатација. Рудникот Саса и понатаму постигнува добри резултати, а интенцијата е нив да ги споделува со рударите. Нашите рудари со својот голем придонес, со својата самоотвержена работа, придонесуваат во тоа рудникот да може да се развива понатаму, општина да има придонеси, држава да има придонеси и сите ние да имаме среќна иднина, само во позитивна насока за сите нас во Источна Македонија, во Македонска Каменица и во цела држава. Што за Каменица значи присуството и доброто работење на рудникот? Општината е настаната од опстојувањето на рудникот. За наше големо задоволство е заради тоа што рудникот успешно функционира. Како што кажав, многобројните проекти кои што ги изреализиравме во заедничка соработка се веќе евидентни. Ќе направиме сите напори да Источна Македонија, која што и прети опасност од иселување, да ги направиме сите, да ги преземеме чекори, да го сопреме овој тренд и да направиме живот, да се живее, да биде, да има еден убав живот. Но што за работењето на рудникот мислат рударите? Рудник Саса за Македонска Каменица значи живот, егзистенција. Ние како рудари егзистенцијата ја наоѓаме во Саса. Задоволни сме, работиме, тука живееме, тука работиме, дома си е подобро и така, настрана не одиме. Денешниот празник во Македонска Каменица беше повод за пуштање во употреба на улица и детско игралиште во центарот на општината. Улицата Кејска, која што е во централното подрачје на нашата општина, на која што претходеше подготовка на детален урбанистички план. За десетина дена го изградивме ова детско игралиште во соработка со рудникот Саса и општина Македонска Каменица. Доброто работење и рударскиот празник денес се комплетираат со настап на големата ѕвезда Желјко Јоксимовиќ. Во Пробиштип одбележувањето на рударскиот ден оваа година беше скромен. Без присуство на медиуми доделени се признанија за рударите, а организирани се фудбалски натпревари и концерт во доцните часови.